Закон за класифицирани информации, член 26. Мерки и активности за административна безбедност, се наведуваат кои се мерките и мерките, и на крај стои: мерките и активностите за административна безбедност со уредба поблиску ги уредува Владата на Република Северна Македонија. Закон за класифицирани информации, мерки и активности за физичка безбедност на тие документи, мерките и активностите за физичка безбедност со уредба поблиску ги уредува Владата. Еве ја уредбата на Влада од 16.11.2004 година. И цитирам точно како стои: „Копии, репродукции и преводи на документи класифицирани со степен службена, строго доверливо и пониско можат да бидат направени од страна на корисникот и под негов постојан надзор.“ Што значи тоа? Дека копии може да бидат направени, да се поделат таму каде што ќе бидат поделени на комисиите, но мора да бидат под постојан надзор, односно не може да се изведуваат надвор од таа сала заради физичката безбедност и не може да бидат изведувани надвор од собранието, па да се разгледуваат неколку дена, недели, не знам, па после да се дискутира, туку на самото место. Може да трае подолго во текот на еден ден, може еве нека трае два дена, па да се работи долго, да се види се, да се праша се, но тоа, ова што го читам, нормално дека го знаат и пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, но единствено целта им е само шпекулација. Впрочем, претходно, нели имаше изјави дека свиркачи го доставиле договорот? Па ако го има договорот, која е потребата сега да го, кој е логичкиот заклучок дека сега им треба дополнително време за разгледување на договорот? Повторувам, само шпекулации и само лаги.